Точно напладне во соборниот храм Свети Кирил и Методи во Тетово се слушна биењето на камбаната по повод празникот Свети Василий Велики, или кај народот познат како Василица. Потоа на присутните верници им беа поделени парчиња пита со паричка, обичај карактеристичен за овој празник. За оној пак кој што ќе ја пронајде паричката во питата, се верува дека ќе го прати среќа во текот на целата година. Сметајќи дека во Тетово треба да се слушнат еднаш сите камбани што живеат во Тетово луѓето, заедно кои ги почитуваат празниците и сепак кои се од православна вера и нормално според јулијанскиот календар. Главна цел која е? Василије Велики, знаете, мислим приказната, како ја што ја знам, му биле доделени многу златници и немало како да им ги подели, да им ги врати на тие што им бил земен данокот, и тој во питата им ставал од златниците, им ги вратил. Меѓутоа, кај нас, идејата и како втора година што го правиме е да во исто време, во 12 часот, чукнат камбаните во сите православни храмови во Тетово и Тетовско и со тоа да го озваничиме почетокот на православна нова година. Во сите храмови има пита со паричка. Паричката не е обрзувачка, меѓутоа е само еден од тие што ќе ја добие паричката, таа година ќе биде посреќен. Снежана Жана Стојановска, една од иницијаторките на ваквиот начин на одбележување на празникот, посакува истото да прерасне во голема традиција. Останува да ги поканиме и понатака, да ги следиме сите верски обичаи, но овој се надевам дека ќе биде и традиција. И останува да желбите ни се исполнуваат само преку љубов. Ако постои љубов, ќе постои се. Ако постои омрза, не постои ништо. Ваквиот начин на прославување на Василица се реализира по втор пат, а освен во православните храмови во Тетово, се одвиваше и во неколку околни населени места.